Започна асфалтирањето на улицата Пиринска во Штип. По повеќе од половина век оваа улица целосно ќе биде реконструирана со нова водоводна мрежа, асфалтирање и уредување на тротоарските површини со бекатон плочки. Граѓаните кои живеат овде главно се задоволни од она што се работи на терен. Велат после долги години нема да газат кал и прашина, а дополнително ќе имаат и нова подземна инфраструктура. Улица Пиринска е некаде направена и вие стамбени згради се од 58 година. Јас сум тука од 60-та година. Во е нешто големо, во е некое големо задоволство, некои чувства, емоции што не можам да ги опишам. Поздрав до градоначалникот за тоа што стварно деноноќно работе и се гриже за секој дел од градот. Ово е многу за нас и верувам дека во ќе биде долготрајно, од долготраен карактер. Па, обично една добра работа направија. Али е добро сега. Па исто беше асфалт, ама не беше дотерано, немаше, водовод немаше. Водоводот го сменија. Тоа е најважното. Асфалтот сега ставија и добро е. На улицата Пиринска се работеше на промена и реконструкција на водоводната линија со вкупна вредност од над 2,8 милиони динари. Станува збор за промена на подземна инфраструктура стара 50 години. Се работеше и на уредување на тротоарските површини и поставување павер елементи на површина од 1900 метри квадратни, за што се издвоија 1,8 милиони динари. Денеска започна и асфалтирањето на улицата со вкупна површина од 3830 метри квадратни, за што од буџетот на општината се издвоени 5,5 милиони динари.